Почитувани присутни, ценети гости, дами и господа, далечната 26-та година, помеѓу двете светски војни, почитуваниот Васил Милевски создал едно големо дело, кое што подоцна ние, кумановчани, најдовме начин, тоест нашите претходници и предци, да го интерпретираме во јавноста и да оставиме еден траен белег, кој што до ден денеска е познат како Бегалка или како едно дело кое што покрај сите негови специфики сепак потсеќа на кумановскиот темперамент кој што е секојдневно присутен во Куманово. Почитувани наши, во име на Советот на општината и во име на градоначалникот Зоран Дамјановски, чест ми е да вечерва ви се обратам, на сите учесници на оваа манифестација да им се заблагодарам, а воедно и да посакам на организаторите да се дружиме уште многу, многу години со уште поголеми резултати. Вечерва, покрај јубилеот 85 години и 11 години постоење и творење на Корени, 45-то и шесто издание денеска, ќе видиме делови извадоци. Честа е голема да се биде кумановец, бидејќи нашиот дух за шега е отсликан на секој чекор во нашиот град, почнувајќи од творечкиот дух, претставувам на сите нивоа, завршувајќи на градскиот плоштад со нашиот Батко Ѓурѓија. Ви благодариме на сите уште еднаш.